Инцидентот во Собранието од 27 април, познат како Црн четврток, им донесе кривични пријави на двајца Кочанци. Станува збор за лице на возраст од 29, односно 46 години, кои ќе одговараат за учество во толпа што ќе спречи службено лице во вршење на службено дејствие. Заедно со нив идентични пријави добија уште седум други лица, сите од Скопје. Сите тие на 27 април заедно со поголема група засега неидентификувани лица, откако го пробиле полицискиот кордон пред Собранието, влегле внатре, го оштетиле ходникот, а потоа физички нападнале тројца полициски службеници на внатрешното обезбедување. Потоа влегле во прес-центарот и учествувале во нападот врз Зоран Заев, Зијадин Села и уште тројца други пратеници. За истата работа, полицијата претходно му поднесе кривична пријава на лице од Виница, а штипјанецот Ангеле Зафировски, Батегеле, веќе е осуден на 6 месеци условна казна затвор.